...180 степени влегува во една интересна фаза. Со мене денеска во ФДЖ Кулинарското училиште се 5 надпреварувачи кои што ќе добијат за шанса веќе да ја искажат својата кулинарска палета. Значи, влегуваме во креации кои што се малку покомплексни, содржат повеќе компоненти. Имаме супер гостинка во студиото. Една од луѓето што се задолжени да ни ја прикаже науката и да ни објасни науката позади готвењето во ФДЖ Кулинарското училиште, ќе откриеме за кратко. Јас да не должам само да ви кажам, правилата на игра остануваат исти. Се надеваме дека денешната емисија конечно ќе ви даде за шанса, ете, баравте сите, сакаме ова, сега имате шанса, покажете се. Дали сме спремни за тоа? Имате супер насоки од нашата гостинка, голем научник, магистар по хемиски науки, со целиот фокус незин и целото знаење долгогодишно во науката за храна и готвење. Значи денеска и од кога се разбудив се бајле, некако имам некој убаво чувство дека ќе готвиме нешто вкусно, нешто препознатливо, нешто наше, македонско и не знам, имам некои пеперутки у стомакот, мислам дека нешто супер ќе биде. Денеска најдобро би изготвила некој омлет, тоа ми се јаде во моментов. Ја би можела да живеам на јајца до крај на живот. Како и секое интервју, денеска се молам за нешто месо со гарнир, да се истекнам, да направам тоа што го знам. Сега. Да ги поздравиме спонзорите. Мак Петрол е виновникот што вие ќе си заминете победникот со 1 милион денари. Награда која што се надевам пријатно ќе ве потсеќа на учеството во оваа емисија. Тука да не ја заборавам витаминка, да го спомнеме нашиот супер партнер, тоа е Фортис компанијата, да спомнеме Халк банка, банка што работи со малите бизнеси, многу отворена, многу пријателски настроена. Голем поздрав до Халк. Президент денеска ќе биде исто вклучен во вашето готвење. Рамстор секој ден со нас. Камник ќе ни спари некое вино во иднина и така натаму, и компанијата Братство и незините уметнички дела, вашите тенџерија. Дали сте спремни да почнеме? Да, спремни. Почуваме. Денес дојдов, се појави во оваа емисија со храброст, собрана храброст од минатите емисии и така да очекувам дека ќе се готви нешто стек или најверојатно си мислев дека ќе има нешто кременадла или ребро или такво, од тоа нешто. Дека ми се готви, ништо посебно. Дефинитивно сите се ентузијасти, сите си ја познаваме веќе и кујната и тоа што го бараат судиите. Не дека се плашам од нив, се плашам јас да не затајам, ама се надевам дека ќе помине се во најдобро. И како што најавив, со нас во студиото е личноста одговорна што ние во ФДЖ Кулинарското училиште од готвачите се обидуваме да направиме малку и научници. Руфија Идризовска, магистар по хемиски науки, голем аплауз ве молам со нас денеска. Златко Таневски, обожавателот на пилешко со ориз. Не е за аплауз, не завршив. Внимавајте, ќе готвите пилешко. Во негови раце сте. Оризот го знае како што го знае својот джеп. Тоа само ќе ви кажам. А и Руфија малку ќе го надополни со научни аргументи. Ако сме спремни, да почнеме. Јас имам големо страв од конкуренција, меѓутоа не се давам. Јас немам искуство по дома, немам бизниси, немам работено по кујни, ни сезонски, ни така да тоа што гледате, тоа сум, меѓутоа искуството тука е многу златно и конкуренција или не, се држам се уште, така да ќе видиме.
Јас сега ќе ви покажам онака како го сечиме. Чисто го правев преска истото. И сега ќе го направиме. Ако некојаш ви затреба. Ако сакаш некојаш дома да ги обвариш на пареја, после да ги спариш. Едно копан надкопан. Ова цело ние го правиме конфи, тава, ориз, што и да е, крилцата. Ова ќе биде за супа. Вако цело крилца го правите крилца. Тука, кај градиве, има една коска на средина, што ги отворила. Покрај неја, што помалку на коската да остане, што помалку за нас да види. На едното стекче го ставив крилцето. Ова е пилешко суприм попознато. Едно, другото е без. Колку помалку оставите на коска, тоа е по-домакински. Дека домакинлукот е годен на работа. Тука има едно корче што треба да пазите, кај што се спојуваше крилцето. Е сега. Вас ви требаат овие две, може и едно. Ова, све останато ќе оди во ланицо за супа. Од овие, штом завршите, почнувате веднаш со сечење, штом завршите. Веднаш ги солите од двете страни, убаво посолени. Потоа се префрлувате на гарнир. Ова малку сака време да се осоли. После тоа, откако ќе спремите гарнирот, од 26-та, 27-та, 28-та до 30-та да го испечите стекчето, испржите, печете, варите што сакате. На 30-та господинот запира време, може во тој празно време што нема да се снима, тоа ќе е 10 минути, 10 до 15 нема да ви треба. Ако не ви е допечено стекчето, го допечите, да постредите станица, ја видиме кај сте, супа имаме варена, да поделиме супа и почнува времето, вие правите сосот и сервирате. Па искрено, кога идев наому, размислувајќи кој ќе ми бидат конкуренција и со кого ќе готвам, се чувствувам супериорно и мислам дека ќе победам и денеска. Денеска баш релаксирано, некој добар муд сум, спремен за секој предизвик. Мислам дека нема да биде нешто толку тешко денес. Спремен сум да смена малце, тоа најглавно. И така. Бујон, супа, сток, како сакате кажете, една од компонентите која што ќе ви биде најбитна не само во денешниот предизвик, него и во идното ваше готвење, во иднина и во вашиот професионален развој. За пилешкиот бујон, денес ќе ви кажам неколку насоки. Најпрво, тенџере со тесно грло, да кажеме, не ќеме испарување рапидно на вкусот, на аромите. Сакаме бујон, крчкан, сивко. Ние тука имаме веќе спремен од минатата епизода, ќе окористиме тој. Меѓутоа, да ви кажам насоки, одличен бујон дава и експресонецот, не излегува ништо од него, се останува внатре, вкусот е одличен. За бујон, 2/3 од тенџерето, коски, можеме и да ставиме денеска и батаците, нема да ги користиме, крилцата и ние нашиот бујон пилешки го збогатуваме со ноџиња. Полни со колаген, колагенот штом се сготви преминува во желатин. Тоа е таа текстура на убав богат бујон што сакаме да добиеме. Рековме 2/3 коски, тенџерето се полни со вода до горе. Од коските 1/3 мирепоа, француски термин што ќе го сретнете често. Мирепоа е комбинација на зеленчуци, кромид, морков, целер. Секогаш е 50% е кромидот, овкупниот мирепоа, останатите 50% се 25 со 25 целер и морков. Тоа се најбазичните работи. Почетокот е секогаш само пилето и водата. Сакаме водата да го инфузира вкусот на пилето, потоа иде мирепоа и на крај оди буке гарни или ароматиците, мајчина душица, можете да ставите што посакувате и како сакате вашиот бујон да биде.
За пилешки бујон се потребно околу 3 до 4 часа, меѓутоа нема за вас веќе подготвен. Јас ова тенџере ќе го оставам да биде заедничко за сите, за да подготвиме и за следната група бујон. Спремни? Епа, 35 минути ви ги стартувам сега. Деловите за супа може. Ана, се снаоѓаш? Проба. Денес мислам дека мојот перформанс ќе се на ниво, дека се ќе оде супер. Еве ќе требам, немам. Некако опуштено. Трема немам, се чувствувам добро и мислам дека ќе биде понатака исто без трема. Тоа без трема. Јас секогаш сум расположена, секогаш имам позитивна енергија во мене и така да доаѓам секогаш со иста намера, да одам понатака. Значи, но ќе видиме. Крајот се уште е далеку по моја. И во претходната епизода го објаснивме солењето на месото. Меѓутоа, еве и во оваја, Руфија, на кратко да им кажеме некои битни моменти во денешната подготовка. Зошто користиме цело пиле? Прво, месото е неспоредливо посочно кога е што е можно побрзо, да речеме, предготвено и извадено од коска. Самата коска го храни. Второ, рековме, коската ни дава супер супа. Понатаму? Понатаму, Кожата. препорака е кожата да биде интакна, да не се вади. Зошто? Бидејќи тоа е всушност изборот на најголем дел од аромите. Така е. И нема ништо лошо во пилешка кожа. Тоа некои, да ги наречеме, митови дека во кожата се складирале сите хормони и така натаму во ред. Да, меѓутоа, колку често вие јадете пилешко, така? Ако јадете секој ден, тогаш ве молам, сменете ја диетата, гледате 180 степени да ви дадеме инспирација да подготвите нешто друго. Нели така? Понатаму, што рековме, кожата, подготовката, солењето не Солењето забравяме. да биде не веднаш пред пржење, туку Никако. треба да се остави простор, време да отстои. Зошто? Бидејќи сакаме сочно месо. Така е. Сакаме убаво подготвено месо, меко, а не веднаш доколку ние пред приготовка, тогаш го посолиме и не му ставиме простор да отстои, цела вода ќе ни излезе надвор, ние ќе имаме суво месо, а при тоа нема да биде убаво омекнати тие клеточни мембрани, сите тие клетки што се наоѓаат во едно месо од соодветните влакна. Да. Затоа препорака е убаво да отстои барем минимум 1 час, но бидејќи емисијата се спроведува во одреден период, затоа препорака е 15 минути, 20 минути сигурно да отстои. По можности половина час. Зависи од ситуација, секогаш е различно. Ситници можат да те извадат од такт и да почнеш оттаму да правиш глупости, не знам, навистина.
Кај оризот убаво ќе внимавате, нели, доколку се одлучите за него, дали сакате убаво да ви се делат зрната или пак ќе сакате рижото да биде така по, да речем, желатинест. Содржината на амилопектин, тој тип на молекула која што е во градбата на скроп, нас ни одредува. Доколку не сакате да ви биде залепен, да ви се делат тие зрна, не сакате големо количество на амилопектин. Компирот исто така најголемо количество има на скроп. Скробот секако амилоза, амилопектин. Сите скробови се изградени од такви типови на молекули. Така да амилопектинот во сите типови на скробови, во секој храна што има скроб е всушност тоа клучната молекула. И надворешниот е тој дел. Надворешниот што може и да се измие делумно при самото миење. Компир ја вличуваме во вода и самите сме сведоци, ако ви останат многу долго компирите во вода и после тоа ги печете дома. Тој компир буквално се дезинтегрира, како да ви кажем, станува кашест, станува водлест. Тоа е мал совет, нема каде што се баш ли тоа што сте измиле голем дел од скробот, и компирот изгубил на текстура. Станале само тврдите. Само тврди од натре нешто малку ќе гризнеме од амилозата што останало и тоа е тоа. Па искрено размислував за конкуренцијата, кои ќе ми се паднат, кои луѓе ќе бидеме, дали можам да се носам со нив. Сум ги гледала некој како готват, некој не, и искрено од некој ми е страв, од некој не ми е страв, така да размислував кои луѓе ќе ми се паднат, кои може да ми се паднат и дојдов да се соочиме, кои да се. Лука ќе панира, да. Некој експеримент? Узлавока мастотија, а? Добро. Супер. Сега фарма ќе морам да ги спомнам, имаат едни апарати со кои што се мери степенот на колку е маслото искористено. Тоа ќе му дојде исто како вашите, да кажеме, возилата. Маслото во возилото. Едноставно и тоа има свој рок на траење. И после 15.000 км или како беше, мора да се смени. Исто и маслата во фритезите. Доколку работи интензивно фритезата, а посебно ако на истата е расипан термостатот, што често се случува, и оди над 180 Целзиус, а вие тоа не го чувствувате, менувајте ги маслата редовно, па може би некогаш и по 2 до 3 пати во денот, доколку се работи интензивно со пржење во длабока маслотија. Дали ги сменивте даските откако работите со месо? Добро, си измивте раце, сменивте нож. Така е. Внимавајте, салмонелата е присутна на секое пиле, без разлика. Ваше е само да ја убиете на безмената температура, ја кажа Златен. Океј. Имаме најразлични идеи, така да едва чекаме да пробаме што ќе ни вкуси. Супер идеи, гледам, да. Ќе биде тешка борба. Некогаш у кујне и да чекаш, знаеш како? Средува станица, ѓубрето, правиш план, одбираш чинија за сервирање. Кујната не смее да застане, немаш она чекање за цигаре и за кафе. Такво нешто не постои. Кој е најдобро јадење од пилешко што сте го јаделе вака во изминатиот период, Ален? Нешто што ти оставило печаток. Бескостен батак ми е погледник секој. Тоа е исто добро прашање. Секогаш темното месо е повкусно од белото, тука немаме дилеми. Зошто? За кого како? Не е темното повкусно. Бидејќи секогаш темното месо повеќе се движело. Тоа е мускул што повеќе се движи. Црвен мускул. Што повеќе се движи, он има свој депоа на шеќер. И тој типот на гликоген. Гликоген, така е, од типот на гликоген, и тој гликоген дава супер арома на темните меса. Исто од опашката на рибата се прават секогаш најценетите отсечоци на месо. Таа е, да речеме, како премиум кат, секогаш опашот, бидејќи тој стално мрда и е највкусен. Жани, како се наоѓаш? Мислам нека добро ќе биде. Ще малку ми се тоа кучиња да ги попредам, ще на минутка две. Ще почнем со стекот да го правим. Компутињата колку ќе ги запрежим? Ќе те прашам нешто кратко. Зошто сама си ја тежнуваш работата? Покрај таква убава дрвена лажица, ти ја користиш таа за дегустација? Па иде. Кај мене у мои очи е минус, а тебе не знам.
сега? Тешка ми е контролата на индукцијата и Борис треба да постои во пенџерето и сега кецнува, ама мислам дека е окей. Солидно расположен ми се готви некако. Секогаш со различни предчувства се надевам дека овај пат предчувството нема да се овистини, малку ми е страх. Имаш путер? Безбедна температура за пилешко, знаеш? Знам, ама е тискала, не знам. Лука, како е? Добро ми оде. Додека чекаш можеш да чистиш даска. Сечеше месо таму, колчеше. Едно кратко прашање. Слободно. Дали е исто времето на печење на морков, компир, брокула, стек, печурка? Па знам дека може да се става заедно во тава, меѓутоа дали ќе го погодиме, ќе видиме. Денеска имавме малце посериозен предизвик. Требаше да се направи пилешко со сос кој што искрено прв пат го слушнав. И гарнир. Така да се обидов повеќе работи да изменаџирам, да не заборавам ништо, меѓутоа како што станува покомплицирано, така и покомплицирано е. Не заборавајте, се што е во вашите тави, остаток од кожата, од месото што се пржело, тоа го викаме фонд. Тој фонд е еликсир на вкус. Не можете никако тоа да не го искористите. Деглазирајте го и нека биде дел од вашиот сос. Што мислиш, Ана? Колку проценти вода има тиквичка во себе? Марија беше близко, околу 9.
90% е вода. Не само тиквичката, па ја би рекол тука се негде и со пиперката можда нешто 10% помалку. Така да кога готвите зеленчуци, сакате вкус само брзо да се карамелизираат или долго готвени. Внимавајте, сакаме у фокус да е пилешкото. Можете да си измерите температура. За сега. Тоа веќе мери. Те молам, користи даска, за тоа немај го тавата со ножот. Компирот печена? Го проба? Не сме на ниво на професионалци се уште и времето не брка. Планот домашниот есап на пазар не излегува, велиме во Прилеп. Така беше и овој пат. Брашното каде? Зошто стави уште брашно? Дали мислиш дека температурата ти е превисока? Дали мислиш дека изгори брашното? Тоа е одлуката. Внимавајте, не ќе ме пудинг, не ќе ме пудинг. Значи не заборавајте, добар сос
ја покривала жицата во густ сноп, меѓутоа не е пудинг. Океј? Внимајте да не загори брашното, работете со жица. Тука сме на добар пат, Значи, Делува брзо. да ја покривала жицата. Немојте преаки температури, не ќе ме агресивно да врие, тогаш се згручува брашното. Значи, на почеток нежни температури, елегантно, ајде. Да направите добар сос. Дај на лажица злато од таму таму. Не. Добро е. Така. Значи, велуте сосот мора да биде свиленкас. Така. И ова го бараме. Марија, гледаш лажицата? Така. Ти има 1 милиметар до това да се прави трага. На добар пат си, не го ври, брашното да се сготви, минута од две, нека искрчка, споро, пробајте го, на крај, пробувајте, имате лажици. Не заборавите, уште минута. Упорно е. Што е Вася? Загорено брашно. Не е презагорено. Ако се потрудиш ќе биде. Нема да е црна боја, се уште си у темно кафеава зона. Има некои ароми на орев, тоа е загорен малце путер. Тоа е сос или Тоа се каша? вика берно азет имаш направено, а и плюс брашното има кафеава боја. Така ќе добиеш баш она кафеа велуте. Ќе ми ја переш униформава. Тоа ти гарантирам. Зошто меша со таа лажица? Имаме жица, имаме Ајде уште лажици минута, дрвени. Да видам желба за супер порција. Да видиме сос, нежно исто, не мора да плива, не е супа, окей. Добро е. Бојчина страна, ајде малце. Така. Убаво да бидат зачинети. Жане, тоа пише пудинг. Тоа е пудинг. Тоа е пудинг, Жане. Уште 30 секунди. Злате, одбројувај, Руфија, види сите на крајот на времето мораат да завршат. Да се тргнат од станиците. 2,5 стави. 20 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Раце горе. Марија, Ален и Лука, пристапете. Да почнеме од Марија, може? Ајде. Марија, повели. Интересно шарено. Кажи збор два што ни спреми. Филешки стек со прелог филе од помидори и малце зинтва зелечка. Сосот добро ти спадна? Мислам дека супер биќе. Не ми се верува. Не ми се верува колку е добро. Браво. Супер. Супер. Па искрено, како домакинка, мајка која мора дома да биде мултитаскинг, да работи многу работи истовремено, мораш секогаш да се снаоѓаш. Печевме месо, претходно го обезкостивме, го посоливме, го печевме, правевме прилог со месото. Мислам дека... Не мислам, и судиите кажаа убаво се снајдат. Ајде, Ален. Повелете. Да чуеме за дзидот од велуте во обид, кој што е пропратен со шери, четвртинки, и кој што не знам дали е јадлив, го сготви бар браштото? Ова ќе му дојде- обид беше. Ова ќе му дојде како микро кнедли. Не, кнедли него микро некои тестенини брашно со путер.
некоја микротестенина сготвена со стената маснотија, само дај Боже да се сготвени. Друго, ти ни објасниш нешто, освен тоа што не стигна за сосот? Па, освен сосот, другото мислам дека добро испадна, односно стекот мислам дека е добро печен, исто така и оризот мислам дека е добро сварен. Се надевам дека на вкус е добро и би ве задоволил. Океј, ти благодарам. Благодарам. Вчера баш готвев ориз, ама не можев да најдам пилешко со јунешко го направив. Добро испадна. Слично беше на оривчето денеска што го правев со тоа што додадов печурчиња малку во него. Стекчињата мислам дека добро ми излегува, пак имав проблем со индукцијата заради температурата. На единица беше тивко, на двојка ми гореше и требаше цело време да балансирам заради тоа што немав сега да имам тек вода згора за да можам да го испечам равномерно, ама на крајот добро испадна и пресеков. Лука, повели? Кажи ни нешто за Денеска приправив тори кацу, На македонски те молам. панирано на македонски. пржено пилешко, Ти благодарам. а со пржен ориз, зачинет со соја и морковче, во згоре има магданос, во велут сосот е зачинет со соја и со црн бибер и има малце лимета во згоре. Супер. Информациите споделени од судијката, повеќето ми беа познати од претходно, не беше нешто ново за мене. Ни процесно готвен, и спремни. Денес бев опуштен максимум, ова е нешто го имам правено 1000 пати. Едино на крај малце сосот, не знам дали ќе испадне, али испадна се супер. Се ми беше легано, топ, задоволен. Дали ја почнам од да ги пробам резанците што треба да бидат велуте? А, ти пробам, мора и пробам. Зашто ако не се сготвени, ако е живо брашното, кој што ми делува, вака искрено живахно ми делува. Требаше јас да го пробам. Не сум сигурен. Немаше потреба да го послужиш тоа. Текот се гледа дека е убаво сготвен, оризот. Оризот би поминал. Само да не ни послужеше оваа леплива смеса од брашно и путер што пробајте. Мислам дека ти имаше Руфија, кажи ти живо брашно како делува на нашиот дигестивен тракт? предпоставка моја е дека ќе се залепи. Ќе успори движење на сите други материи и веројатно може и болка да имате во Тоа сигурно. Тоа не е. погода. Не беше толку комплициран процесот, колку што немам уште научено да ја користам индукцијата како што треба и на крајот ја покакав работата со сосот. Не, апсолутно ништо не беше комплицирано, судиите се тотално во право, послужив нешто што не беше за лотање. Ајде да видиме јапонецот наш, Да, не. Брус Ли, што има направено. Кацу. Оризот не можеш. Е киселкав, ми се допаѓа. Браво. Ово ми е омилено јадење, едно од омилено. Кацуво го правеше со панко? Да, Опа, имаш панко? украдеви. После го фактурираме, панкото е скупо. Абе, денеска деца, абе, ништо не почитувате, бе. Немавте панко на помошна маса, Јас си иако... Добро е, одлично е, не свија. Иако мала замерка, немаш потреба да го прелиеш со сос, бидејќи се губи крцкавоста на панадата твоја или на панирањето. Не свееш, наставно требаше да оставиш да не допре влага некоја хартија, наставно да се изрази више ако нешто си панирал, да истакнеме крцкавоста малце, така, до некој степен се, окей. И да не допре ни ориз, али убаво е, убаво е. Сервирањето ми беше баш како што замислив. Така и треба тој оброк да се сервира.
Се ми беше супер. Добро е зачинет секој. Добро мириса. Што рековме? Што да правиме со лимон? Ева, кај пример сега си замишljate дека јас сум гостинот и доаѓам. И вие му послужувате ова. И ја прво што правиме ова. Значи ја сега ова само зависува. Штубав лајм. Сакаш сине малце лајм? На тато, на малце лајм. И за жена ми има. Еве повели. Така, што да правиме со овој лајм? Океј, малце нарешка, малку на страна, за да можеме да стиснеме. Ваквиот лајм, особено ваквиот, е неупотреблив по многу прашања и само оди од гостинот го гледа, го става на страна дискретно, елегантно, не го потребува. После келнерот го зима, го враќа на крај оди во ѓубре. А вакво парче лајм, ја можам да го потребам, да стиснам, да го искористам, речиси до максимум ако сакам. Ова би можел само да го шмукам, што и ќе направам, да ти кажам, зашто сум настинат. Малце С витамин, иначе многу ми се Јас тоа би свија. го направила. Ајде да пробаме. Велотето е и кај Лука и кај Марија одлично. Така ми се свија. Искрено не ми беше комплицирано ништо, пошто веќе сум го правила тоа еден дел од работата дома и од готвењето, од спремањето, голем дел од оброците ги правиме ние мајките и тоа ни е дел наш од работата. Сега некој кој е дошол во шоу да се надпреварува, прв пат фаќа нож, прв пат фаќа кокошка да ја двои на парчиња, може му е комплицирано. Ние дома си ја купуваме цела, сами си ја двоиме, сами си ја правиме. Мене не ми беше воопшто комплицирано. Ана и Снежана, повелете. Снежана, можете да го оставите оброкот, да ни го представите. Денес имаме пилешки стек, маринела, со студент го направив ја, зејтинче и солце само, а кумпирчињата ги сварив, па ги запрежив со путер и зеленчукот го обарив, па го запрежив. Немам прашања. Немам јас. Благодарам Снежана. Не, сечењето ми одеше се супер, пошто имам искуство за тоа, за сечење на пиле. Го маринирав, добро се, но ете кумпирчињата не доволно солени сум ги направила, кумпиритот, и плюс не беше добро сервирано. Ајде, Ана, да видиме. Да видиме твојата пилешка кула. Повелете. Најпрвен го извадив пилето, се обидов да го филетирам, го маринирав, ми стоеше долго време маринирано во сол и во бибер само, не ставив сенф. Супер, уште лимон за шмукање. Сега ми дрво имам од мајчина душица. Опа, браво. Зеленчукот го печев, пилешкото го ставив прве на пржење, па после го допеков. И сосот мислам дека ми изгоре брашното, така да... Претече лончето, искипе млекото. Како беше? Јас имам едно прашање. Ана бе. Сама се согласи дека изгоре брашното, го знаеш. Што? Зошто не го даваш тоа нас да го јадеме? Сакаш ли лошо да ни биде? Дали сакаш после да се мачиме? Немој да го сервираш едноставно. Подобро земи сите по една палка у главу, дри побрзо ќе ни помине. Ова ќе не мачи 3 дена после може да имаме реакција од ова. Супер јам уште лајм за шмукање, ја си шмука. Највкусниот дел. Ме сопна најверојатно тоа што пак ќе повторам. Јас сум тука најнеискусна и не се срамам од тоа, значи емисијата си беше за почетници, така да е сега нормално, ако ќе утнам, слушам работи што прв пат се спремаат, не знам на нови начини како да ги спремам. Тука ни даваат некоја кратко објаснување, меѓутоа ни кажуваат чекор по чекор како дома што си гледам да си правам. Така да тука малце потешко. Не, ова не. Ова не е ни споено. Ова не. Месото е суво. Кежане, месото е суво. Компирот. Нема сол. Компирот, ти нема сол. Сосот е
панакота, пудинг. Не знам дали да ги пробуваме. Јас не пробувам. Ја не би ги пробувал. Првпат обескостував пиле, малце заглавав кај коските, ама ова ми е златно искуство, така да сега ќе биде прв пат, утре ќе биде втор пат, трет пат, некогаш ќе го усовршам. Меѓутоа имате прилика да гледате како спреам се прв пат, така да учиме заедно стварно. Јас со два збора остајме, Злате, да отворам малку. Бев присутен со вас на почетокот. Како почнавте, мислев дека ќе јадеме совршенство. Искрено да ви кажам. Како почнавте сите, самоуверено, супер, со идеја, со план. На крај добивме 2 до 3 јадења што се речиси нејадливи. Значи не служете нешто, рековме што е храна, се она што ни носи благосостојба. И ве молам од сега, тоа нека ви биде една водилка, кога ќе послужите храна, размислувате дека тоа треба да ни донесе благосостојба. Толку, фала од мене, толку. Повелете. Започнам јас, може? Ако започнувам јас, тоаш Ана и Снежана. Повелете. Се надевам претпоставувате зошто. Одите во елиминација. Знаете ли зошто? Или накратко да споделам зошто падна таа одлука. Ќе почнам, Ана, од тебе покрај сосот, што не е сос, навреда е се нарече тоа сос, тоа е прегорено брашно со путер. Тоа беше одлучното кај тебе, но и пилешкото беше суво, брокулата беше суво печена, веќе пресушена, зацрнила, зеленчокот без љубов, целото беше без љубов. Накратко, тоа. Снежана, имавме дилема измеѓу тебе и Јаден, кој да оди во елиминација, падна кај вас. Јас гласав за да одите вие, ќе ви кажам и зошто. Целиот тањир, искрено, кога стигна пред мене, уште кога тргнав од таму, мислев како некој од Шведска да маса земал за да јаде. Лошо сервиран, ставено без, како истурено во тањир, па ајде брзо. Имавте доволно време, први бевте, можете малку потрудите при сервирање. Ја пробав, искрено, ми делуваше јадливо, ама кога пробав сватив дека не е ни зачинато. Едино што нешто ќе ме разубедеше, ако беше прекрасен компирот и прекрасно зачинен, немаше ни сол, не ќе више натаму ни да гледам. А, моето не го пробав. Немаше сол, компирите може да Не го пробав, Немаше ништо сол, велутето. И да беше убаво, се да беше убаво, мора малце да се потрудите околу сервирањето. Земете чинијата, повторно ќе видите што е тоа. Оставено така како да сте собрали остатоци, разбирате. Нема љубов, не знам зашто така, да имавте време доволно. Тоа мене ми е искрено и навредливо и чудно. Фала ви. Така е. Многу труд вложуваме во сите насоки што ви се даваат. Кажуваме речиси се што знаеме и што може вие да го примите во оваа фаза како знаење и на крај да добиеме такви тањири. Добро вика Злате, на некој начин е навредливо. Руфија, нешто да додадеш? Мислам дека се е кажано. Благодариме, спремете се за елиминација. Ве молам, сакам да видам дека сте се спремиле. Не, времето јас претходно завршив, но нешто дека е добро, доволно е, добро е по моја, ама испадна недобро. Јасно, мора да се бориме до крај. Елиминациите ми се познати веќе. Се враќам пак таму. Очекувана беше во однос на коментарите. Меѓутоа, ме лути малце моментот што втор пат не ми го пробуваат јадењето. Така да, види, и мене кога ќе ме видиш, а не ме знаеш, можеш се да си помислиш за мене, ама ако не ми кажеш здраво, не можеш да знаеш каква личност сум. Сега да, дали декорација, дали изгледа суво, може би изгледало суво, меѓутоа дали беше, не беше да толку. Неискрено ќе кажам, моите јадења, кога ќе се заврши со снимање, се пробуваат од сите останати членови на екипата. И до сега стварно не сум имала лош коментар. Дури ја тоа што си го пробувам, знам, сум си реална дали ми се свија, дали не ми се свија, дали ми е убаво или не. Сега кога немам експертското знаење да знам дали сум ја погодила температурата, влажноста и останати салтанати, меѓутоа вкусот, за вкусот искрено ви гарантирам и втор пат не ми пробуваат, а втор пат испега нешто дека
и повеќе од јадливо. Другите не би издвоил прв. Немаше некој што би издвоил прв, да. Марија. Тоа е тоа за што се стремиме и за што оваа емисија постои. Пилешкото сготвено одлично, пирето сосема коректно за даденото време, зачинето, С витамин примив, настинкава, се надевам ќе помине. Следен пат те молам да има и у кој облик. Боле дај ми таблета, ќе се напијам таблета, полесно го корава. Нешто да додеш, Руфија? Мислам дека и пирето беше така сервирано малку креативно. Аранжманот беше, да, имаше различни бои, така да ви кажала совршено. Имаше еден добар баланс помеѓу јаглехидратите од пирето, протеините од стекот и зеленчукот. Браво, точно и балансирано беше. Балансирана порција, сосот добар, солиден, се на се солидна порција. Јас би ти дала аплаусен. Дален и за Лука. Лука добро панирано, со тие замерки што ги доби, друго не би додал, добро беше начинето, коректно многу. Нешто да додеш за Лука. Ален за влакено се извади во овој. Ова, мислам, жално беше што ќе те пратеше во елиминација нешто што не мораше да го има на тањерот, подобро не ставе сос. Ако другите работи доминира техниката и квалитетот, ќе те покрија едноставно. Вкусот да го беше таму, нешто ќе ти даевме за техничка подготовка, минус што не направи сос, што не успеа, важно не мојте да сервирате нешто што нас после ќе не биде тешко да го дигестираме. Под тоа се подразбира загорено, живо, кора што не се јаде, дршки и така натаму. Како минат емисииве, мислам дека од победа во победа, од емисија во емисија се поголема ми е самодовербата и мислам дека може да застасаме далеко. Јас би се благодарил, предизвиков беше искрено како почнавме на крај, завршивме во многу чудна некоја насока. Секогаш запамтете, крајот го краси делото. Така и крајот на оваа емисија, нека го краси делото. Имавме еден стварно тањир за почит. Секоја чест за Марија, секоја чест и на сите други учесници. Видовме 5 различни дизајни, видовме и јапонски стил од Лука. За сите нови епизоди очекувајте нови изненадувања, очекувајте нови креации. Јас, Руфија и Златко се одјавуваме до следната епизода.